Дали државниот обвинител Љупчо Коцевски вршел директен притисок врз шефот на Скопското више обвинителство Мустафа Хаирулахи во врска со предметот за бонусите на поранешното СЈО, ќе утврдува Советот на јавните обвинители. Оттаму потврдија дека вчера го добиле известувањето од Хаирулахи, а за сите понатамошни постапки уверуваа дека ќе бидат транспарентни. Првично сите случувања ги имаме од медиумите, меѓутоа во текот на вчерашниот ден до Советот на јавните обвинители доставено известување од страна на Вишиот јавен обвинител, на Вишото јавно обвинителство во Скопје. Истото ќе биде предмет на разгледување од страна на сите членови на Советот. За сите преземени дејствија јавноста ќе биде информирана. Во овој момент можам само тоа да го споделам со вас дека известувањето е доставено од страна на Вишиот обвинител во Советот. Коцевски денеска присуствуваше на седницата на Советот на јавните обвинители, но по наизиното завршување не сакаше да даде изјава за медиумите. Предходно пред членовите на Советот не се осврна на наводите на Хаирулахи, но најави контроли во сите виши јавни обвинителства. Не можам да разберам како и зошто во ниту едно вишо јавно обвинителство не е извршена контрола. Требало два пати годишно да се изврши контрола во сите виши јавни обвинителства и не знам од кои причини тоа не е направено. Но во наредниот период тоа ќе се направи. Дури сум јас јавен обвинител, така ќе се продолжи и ќе има резултати. Ако имало незаконитости, ќе се преземат дејствија. Во вишото јавно обвинителство Скопје извршена контрола и го чекам извештајот. Рече Коцевски. Од Советот на јавните обвинители не открија што се има со известувањето на Хаирулахи, но вчера за Канал 5 тој потврди дека се работи на службени белешки од разговорот, во кој тврди дека државниот обвинител му вршел влијание во врска со предметот за бонусите на СЈО. До Советот на јавни обвинители ги доставив службените белешки, значи мојата службена белешка по однос на разговорот кој е воден со обвинител и службената белешка од страна на обвинителот Јован Цветановски, кој на кој е обработувач на предметот за бонусите на СЈО. А вршење притисок врз јавен обвинител за да донесе било каква одлука е спротивно со законот за јавно обвинителство. Вчера Коцевски преку соопштение демантираше дека вршел притисок врз обвинители, а негираше и дека случајот со бонусите во СЈО бил предмет на контрола во Скопското више обвинителство. Што точно се случило, сега ќе треба да расчисти Советот на јавните обвинители.